večer gledate Klik Plus, ja sam Borjan Jovanovski. Dokada smo u odnosite sa sosedna Bugarija? I ko je Vančo Mihajlov koji ja napravi najnovata bura vo tije odnosi i go dovede vo prašenje eventualni od najaven dogovor sa Bugarija koji treba da go otkloni ветото на патот кон европските интеграции? На овие теми вечерва во Клик Плюс мој гостин е Лјупчо Георгиевски, прв, односно трет председател на ВМРО ДПМН, прв председател на ВМРО ДПМН, и човек кој при основањето на ВМРО ДПМН вие и раководството го прогласувате континуитетот на ВМРО ДПМН од она старо ВМРО, на кој прв председател е Тодор Александров, втори Ванчо Михајлов и вие со тој континуитет сте третиот председател. Зошто? Има и претходен континуитет со Христо Татарчев, Гаврана. Да. Ние ретко ги кажуваме, ние ги кажуваме лидерите на ВМРО, историско, меѓутоа никако да ги кажеме председателите. Прв председател на ВМРО е Христо Татарчев, кој практично 10 години е председател на ВМРО, на историското ВМРО. И во негово време се случуваат најважните историски начини настани. Христо Татарчев исто така не знаеме дали рехабилитиран или не рехабилитиран во македонската историја. Човекот живее до 1953 година во Италија, ако не се лажам, и во така наречена слободна Македонија не се враќа никако. Втор председател кој исто така е оценет во македонската историја е Гарванов. Практично тој е председателот под чие раководство доаѓа нели неското востание, а подоцна нели ВМРО ДПМН околу последен детското востание запаѓа во една криза, официјалната македонска историја признава само 5 конгреси на ВМРО, заклучно со изичени Рилскиот конгрес. Тоа е негде мислам дека не се лажам 905 година и тука завршува официјалната македонска историја. А подоцна преку Тодор Александров, Ванчо Михайлов веќе нели се обновува по втор пат ВМРО и на крајот после 90-та година го обновуваме ние кои нели сметам го решавате дека вашето ВМРО ДПМН има континуитет од и сега во тоа ВМРО од на кое се повикувате на континуитетот меѓу другите Ванчо Михајлов едно од најконтроверзните фигури во историјата кој до ден денеска прави еве како што гледаме многу поделби во општеството. Зошто се решавате вие да го прифатите Ванчо Михајлов како нешто што треба да биде ваше наследство? Значи, Борјан, значи денеска гледаме дека се создаде една хајка во која за жал повеќе учествува ВМРО ДПМН колку што учествува левицата. И покрај тоа што јас можам слободно да кажам, на некој левичар во Македонија му личи да зборува и да плука против Ванчо Михајлов. Со оглед на тоа што Ванчо Михајлов е организира многу убиства на левичари во убива левичари, убива комунисти, нели така? И му личи на некој што се смета за левичар во Македонија да плука против Ванчо Михајлов. Меѓутоа за некој кој се смета за десничар или екстремен десничар да плука против Ванчо Михајлов или да се нарекува ВМРовец, мислам дека нешто сгрешил со својата со својот образовен систем и на својата идеолошка матрица како десничар. И денеска, за жал, има такви многу десничари на Балканот. Гледам во Бугарија има екстремни десничари на кои им е многу важно да се признае дека бугарската армија го предала Хитлер и застанала рамо за рамо со Сталин, со Црвената армија, да се бори против фашизам. И тие се нарекуваат екстремни десничари во Бугарија, што ја не можам да ги разбирам какви се тие десничари. А по во Македонија имаш десничари кои им е многу важно да зборуваат со целата реторика на комунистот 45-46 година. И навистина тука веќе имаме една тотална идеолошка какафонија која јас не можам да ја разберам. Тоа е малко признавање на еден пораз историски ако. Па тоа е историски пораз, меѓутоа не знам тие кај се луѓе. Е сега. Ајде сега малку да го разгледаме ВМРО, ДПМН. Тоа што го правевме од 90-та година и кој верувам овие и денешните сметаат дека се континуитет барем на тоа од 90-та година во мора да помане. Прво, тие документи не се променети. Тие документи не се променети и има и многу индиректни докази за таа работа. Прво, името ВМРО. Значи ВМРО е име
кој прво Тодор Александров и Ванчо Михайлов го поставуваат на меѓународната сцена. Во времето на Гоце, во времето на Даме, во времето на тие историски личности, тоа е нели Бамарок, Тамаро, значи внатрешно македонска одред, меѓутоа никогаш ВМРО, само како ВМРО. Внатрешно македонска значи, револуција. Самото име е име на Тодор Александров и Ванчо Михайлов. Тие беа заедно контраверзни кога се појавивме 90-та година, затоа кога ги спомнувавме во пакет Тодор Александров и Ванчо Михайлов. Со тек на времето, Тодор Александров малку доби легитимитет, иако се уште не е нели тотално повратен. Не го рехабилитираше, добивме и улица да, го рехабилитираа на некој начин. Додека Ванчо Михайлов од нели со тек на времето, јас мислев дека му се, значи пази, кога зборуваме за Ванчо Михайлов, значи не зборуваме за рехабилитација на Ванчо Михайлов да му се постави утре улица во Скопје на Ванчо Михайлов. Меѓутоа вие Ванчо Михайлов не можете да го игнорирате од македонската историја, а некои со етикети посебно не можете да го игнорирате од македонската историја, затоа што прво Тодор Александров и Ванчо Михайлов се двата лидера на ВМРО кои го држат отворено македонското прашање меѓу двете светски војни. Тоа се двајцата лидери заради кои има 12.000 српски джандари и војници во Македонија и тие се двајцата лидери кога ќе кажете, кога ќе ги кажете нивните имиња на сите оние што се занимаваат со балканска политика, независно дали е германски историчар, дали е француски историчар или балкански политичар, значи нивното име е синоним за автономна, самостојна и обединета Македонија. Да, една мала дигресија. Дали меѓу Ванчо Михайлов и Тодор Александров има разлики? Бидејќи постојат многу сомневања кои се така провлекуваат еве низ историјата за тоа дека Ванчо Михайлов го ликвидира Тодор Александров. Не, апсолутно. Значи, ајде вака ќе се префрламе од тема на тема. Знаете, Ванчо Михайлов е се уште млад кога е ликвидиран Тодор Александров. Значи, според мене, тоа е обрнато со многу мистерии. Според мене, виновник и организатор на убиството на Тодор Александров е сепак Александар Тутугеров. И после падот на Тодор Александров, Ванчо Михайлов почнува една акција на чистење на оние за кои се смета дека се предамници учествуваат во убиството на Тодор. И таа војна и тоа е првата битка со Протогеров. Тоа е првата битка на Ванчо Михайлов меѓу ванчовисти и протогеровисти. Да, натрево, да. Меѓутоа, Протогеров не е повеќе македонец од Ванчо Михайлов. Протогеров е генерал на бугарската армија. Учествува во македонското ополчење, учествува во Првата светска војна и има еден, ако некој ВМРовец е близок до Фердинанд, князот Фердинанд, тој е Александар Протогеров, кој 1819 година се собира еден војнички бунт против царот. Александар Протогеров го спасува лично царот. И од тогаш он му е десна рака на Протогеров. Е сега, вие да кажете дека Ванчо Михайлов е продолжена рака на бугарскиот царски двор, а тој го обвинува десната рака на цар Фердинанд дека е убиец на Тодор Александров, што понатаму да зборувате дека тој е индиректно префрлање, односно обвинение од Ванчо Михайлов дека за убиството на Александров стои Фердинанд. Е сега, повторно тука доаѓаме до прашањето. Зошто би бил убиен Александар, овај Тодор Александров? Тодор Александров не е убиен затоа што е македонец или повеќе македонец или помалку македонец од другите. Тој е убиен затоа што го потпишува Мајскиот манифест со комунистите, со комунистичката интернационала и тоа е очигледно црвена линија преку која не може да помине бугарскиот царски двор, не некакви национални прашања или некои други прашања, туку едноставно се работи за едноставно голем судир, комунисти, антикомунисти. Да не забораваме. Тука, во тој судир, господин Георгиевски, во средиштето на тој судир, меѓу другото се наоѓа и прашањето на постоењето на македонци во однос на бугари. Не, значи Ванчо Михайлов се залага за втора бугарска држава која не признава македонци. Борен, значи како посебен Борен, вака сега. Јас имав еден текст, мислам да сега дали беше 96-та, 7-та во Пулс излезе, кој со кого ќе се помирува, затоа што тогаш почна да не обвинува нас за ванчовизам, за Тодор Александров и за сите тие приказни, и јас го напишав тој текст во Пулс и таму меѓу другото главната поента ми беше, престанете со овие лаги дека централистите биле за македонски јазик
и признавале македонска нација, а враховистите биле тие кои биле дека во Македонија живеат бугари и имам бугарски јазик. Добро, дали потоа прашање Александров и Ванчо Михајлов се не инсталија? И таму велам, само така, таму. Барам од сите македонски историчари да ми најдат еден документ, три генерации на централисти и враховисти, дека што има една расправа меѓу нив, дека едните се за македонска нација, а другите се за бугарска нација. Нема таква работа. За жал, до ден денеска, таа лага на македонската историографија, која е патем и измислена од бугарските комунисти, таа лага, и јас мене ми е жал што во македонската историографија некои работи или едноставно немаме интерес, ниту не сакаме да ги читаме. Значи, сите тие лаги се измислени од бугарските комунисти во борбата против Ванчо Михајлов. Е сега, таква приказна. Значи, Ванчо Михајлов има некаква улога во меѓу 24-та и 34-та година. После 34-та година, Ванчо Михајлов го нема на политичката сцена до 44-та година, кога Хитлер го праќа да прави... 43-та, 43-та. 44-та, мисли, че... Мислам, дека 43-та, но добро. Не, 44-та е тоа е... Кога оди тоа е 10 дена кога пред... се среќава и со Хитлер. Да, тоа е 10 дена пред да капитулира Бугарија, мисли, че... Да. Е, сега, значи, Ванчо Михајлов во сите тие години отсутствува од политичката активност. Меѓутоа, факт е дека во тие 10 години, 24-та, 34-та година, Ванчо Михајлов има активности кои не можат туку така да бидат пренебрегнати дури од неговите симпатизери. Тој учествува во тие македонски братоубиствени борби, значи прво со протогировистите и второ со македонските комунисти. Односно, македонците кои тогаш биле комунисти, меѓутоа биле во исто време членови на бугарската комунистичка партија. Он со нив се пресметува како членови на бугарската комунистичка партија. Значи, ВМРО Обединета понатаму. Е сега. И тука не може да не се земе неговата одговорност дека тие брату, тоа е практично македонска граѓанска војна. Имен. Комунисти, антикомунисти. Да. И тука нема чисти. Нема чисти. Значи, и едните и другите се виновни до негде. Меѓутоа, неговата, значи, желба за голема доминација не може да биде пренебрегната. Тој дефинитивно сноси одговорност за тие братоубиствени македонски битки. Меѓутоа, ајде сега да го поставиме другото прашање. Ванчо Михајлов, никогаш не можете да најдете изјава кај што тој се залага за голема Бугарија. Од самиот почеток. Не, тоа е јасно, тоа е бара втора бугарска држава. Не, независна македонска држава. Не бара втора бугарска. Он бара независна Македонија. Да. Во која ќе има Швајцарија на Балканите, е многу јасна. Во која ќе има сите права, ќе има сите права на сите оние кои живеат во Македонија. Испомнува тука бугари, власи, грци, срби, турци, значи сите што живеат во Македонија да ги имаат правата. Значи, он не вели втора бугарска држава, он вели независна Македонија со максимални права на сите граѓани кои живеат. И нагласува дека тој нагласува дека македонците се измислица на Сталин. Не, значи вака се дека ги нема. Не, тој го тоа нагласува после 45-та година. Да. Пазете сега. Јас велам во меѓу 24-та и 34-та година, 35-та, кога он е мокен, нема еден документ кај што он убива некој македонец, затоа што он се декларира македонец, само вели дека е бугарин. Значи, нема таква работа. А нема таква работа затоа што во целиот тој период и левицата, и десницата, кога пишуваат на прекрасен литературен бугарски јазик, што може да се види од нивните лични писма и на тие што се борат против Ванчо Михајлов, што може да се види од нивните лични писма, може да се види од документите и на ВМРО Обединета и на сите. Зошто се борат, значи, меѓу себе? Каде е разликата, значи, во тој судир? Разликата, се, значи, та идеолошка, ок, значи, идеолошка... е чисто идеолошка борба. Како што се борат шпанците во шпанската граѓанска војна, комунисти, антифашисти, како што во Србија се борат четници со комунисти, како што во Хрватска се борат усташи со комунисти, таа е таа борба. И ние правиме тука од идеолошката битка. Е сега, дали левичарите во ВМРО
ВМРО-медината се, тие се сакаат да се приклучат кон комунистите. Да, тие се комунисти. Сите членови, Коминтерната ги признава македонците. Е сега, сите членови на ВМРО-медината се членови по автоматизам на Бугарската комунистичка партија. И во исто време еден поголем дел од нив се раководители во Бугарската комунистичка партија. Е сега. Ај сега ќе го поставам контрапрашањето. Зошто велиме Ванчо Михајлов е црна личност на македонската историја? Ако Ванчо Михајлов е црната личност на македонската историја, зошто ги нема нигде тие во македонската историја тие што се бореле против Ванчо Михајлов најжестоко? Е сега ќе спомнам некои личности кои македонската историја нема чуено за нив. Најжестоките борци против Ванчо Михајлов се Владимир Поптомов, кој во исто време е главен организатор и главен лидер на ВМРО-медината. Делегат на второто заседание навној во Јајце, еден од тројцата. Неговото име, го спомнам јас 2-3 пати во последно време, го нема нигде во македонската историја. Антон Југов. Зошто Владимир Поптомов го нема? Затоа што после 45-та година е висок функционер на Бугарската комунистичка партија, министер и зборува се најлошо против македонската нација. Антон Југов, исто дел од раководството на ВМРО-медината. После 45-та прв министер за внатрешни работи во Бугарија, потоа станува и премиер на Бугарија, како Ляпчев, нашиот отресен, ово од Гебгелија. Зошто го нема во македонската историја? Трета личност, Васил Ивановски. Најжестоките текстови против Ванчо Михајлов идат од Васил Ивановски. Делегат на АСНОМ, основач на Нова Македонија, после 46-та година бега за Бугарија и се откажува од македонската нација. Ја негира македонската нација. Додиме понатаму, Петр Шенданов, главен на протегировистите. Зошто го нема во македонската историја? Тој првите 4 години, а и овие другите идеолошки се бореле со него. Овој со пушка се борел, со пиштол се борел. Чекайте малце, ако е тој, го зборите министер за внатрешни работи, да. Во тоа време е Ѓорги Димитров. Ја признава македонската посебност, јазикот го признава. Да, ја признава. Значи, од 34-та до 50-ти некој ја признава. После се откажува. Тоа ми е поентата. Меѓутоа, ги нема во македонската историја. Петр Шанданов, главен на протегуристите, подоцна станува комунист. Тие му противречат на Ѓорги Димитров или не? Не, во таа фаза не му противречат. Тие прифаќаат концептот за македонска. Ама после 34-та година. 45 Трајков, командант на најголемата македонска војна бригада, Гоце Делчев, исто така, се откажува, се враќа во Бугарија и ако сака некој да дознае што се случило 45-та година, тој има една книга «Национализмот на скопските раководители», едва ја најдов таа книга, ниту во Бугарија е препечатена, ниту во Македонија никогаш е печатена. Во таа книга точно се гледа како македонската бригада Гоце Делчев е целата финансирана, опремена, организирана од бугарските комунисти. Меѓутоа има и нешто што е многу непријатно за бугарската историја, заверојатно затоа не објавуваат таа книга. Пеце Трајков во таа книга пишува и ги обвинува македонските комунисти 46-та година дека се многу благи према ванчовистите. Дека ги толерираат, тоа што вика сега Бугарија имат убиено не знам колку затоа што се бугари. Пеце Трајков ги обвинува македонските комунисти дека се пожестоки против комунистите кои се бугарофили во македонската комунистичка партија, отколку против ванчовистите кои се во Македонија. И конечно, ако еден лик треба да издвоиме кој од сите нив најжестоко се борел против Ванчо Михајлов, тоа е една личност која се нарекува Лев Главинчев, роден од Охрид, цело време член на ВМРО, 24-та година застанува на страна на протегировистите, подоцна станува комунист, 45-та година станува началник на полицијата на Софија. Тој човек има лично изјавено, јас имам лично убиено со моите раце 200, најмалку 200 ванчовисти. Е сега, Ванчо убивал, ама и неговите ги убивале очигледно. Значи, они се пресметувале. Е сега, кога заминува Ванчо Михајлов во Италија после војната? Не, само ова морам да го докажам. Е сега, ако Лев Главинчев е најжестокиот борец против Ванчо Михајлов, зошто ние немаме споменик денеска на Лев Главинчев во Македонија? Знаете зошто? Затоа што после 45-та година тој цело време до својата смрт
е дел од раководството на Бугарската комунистичка партија, а круната му е што Тодор Живков му е кум на свадбата на едно од децата. Е, таа личност некако малку ја спомнуваат и во Бугарија денеска. Многу малку ја спомнуваат и во Бугарија. И нивната историја сака некој работи да ги, да ги заташка. Меѓутоа јас прашам зошто ние овде него славиме тој Лев Главинчев, кога Ванчо Михалов ни е лошиот, овој треба да е светлиот. Да, очигледно не е црно-бело. Па тоа е, значи треба дискусија да имаме, Борјан. Значи, Борјан, јас со оваа дискусија не го рехабилитирам Ванчо. Тоа сакам да ве прашам се. Ванчо Михалов, за ВМРО ДПМН вие тогаш кога ја формирате, се повикувате на тој континуитет, предпоставувам идејата е дека Ванчо Михалов се залага за македонска држава. Да. И тоа е вашата... Да, само тоа. Но, од тој момент, натаму, прво, тој е факат убиец на луѓе, левичари и така натаму, да. Нели? Сами рековте, еден од да. Актерите во таа една граѓанска војна, војна македонска, убиствена. Така но, оно што е нај, вака, најтешко да се проголта, се разбира, е неговата соработка со, со фашизмот. Тој е, тој оди во, со Мусолини соработува, соработува со усташите во, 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 во Хрватска и оди во Берлин, во Германија, има една, една екскурзија, ако може така да речам, кај што договара да му испорачаат оружје за да он ја формира македонската Борен, држава. Значи, вака сега. И тој, Михайлов... тој момент со неговото кокетирање со фашизмот е значи, тешко так, Ванчо, тешка так ведла. Значи, Борјан, Ванчо Михалов никогаш за себе нема речено дека е фашист. За Ванчо Михалов никогаш меѓународната заедница го нема гонето како фашист. Тој цело време живее во Западот. Под закрила на италијанската, на англиската, најверојатно и на американската тајна служба. Инаку како ти можеш да живееш од 45-та година во Италија? Сите други фашисти ги гонат, така. А, трета работа, Југославија. Никогаш нема покренато кривично дело против Ванчо Михалов. Никогаш. Бугарија има покренато кривични дела против Ванчо Михалов. И ако Ванчо Михалов е контраверзен за некој, ја дори се чудам на бугарската политика, како таа сега сака да го оживи Ванчо Михалов? Таа се фаќа за моментот на неговото национално самоизјаснување како бугари. Што во моментот меѓутоа целата димензија за нив има нешто пострашно, а тоа е концептот не само на самостојна, туку на обединета Македонија, што го тангира директно нивниот пиренски дел за кој сега зборуваат дека некој од Македонија гаи некаква надеж. Ванчо Михалов бара значи, посебна македонска држава значи, во границите на... Не, чекай, Борјан, да. Вака сега, дозволи. Ванчо Михалов, прво, значи, ние многу малку зборуваме за тоа што се нарекува држава во држава. Од 18-19 година, Тодор Александров во рамките на Пиринска Македонија да, воспоставува држава во држава. Да. Ванчо Михалов ја продолжува таа држава во држава. Да. И тоа се факти кои на тие две личности никој не може да им го земе. Значи, таму тој е Пирински дел кој е формално под Бугарија, меѓутоа таму владее ВМРО. Значи, ВМРО собира даноци, ВМРО организира живот, ВМРО формира институции. Сите институции што Ванчо Михалов ги формира во територијата на Пиринска Македонија и во Бугарија се со вакви имиња. Тој формира две банки, две македонски банки. Формира македонски научен институт, формира македонски културен дом, домот кој што е сега седиште на ВМРО на Каракачанов се вика македонски културен дом, не се вика бугарски или нешто слично. Формира македонски театри, го спонзорира Војдан Чернодрински. Зошто инсистираат значи, на тој атрибут македонски кога велат дека се бугари? Значи, сега тоа е малку покомплексно прашање. Добро, значи, тоа е погледно. Значи, Борјан, значи, вака сега, од 1871 година, кога е направено референдумот под надлежност на турскиот султен, две третини од македонците се изјаснуваат за бугари во рамките на бугарската езархија. И нашата историја тоа се обидува, не знам да го глуми вака, така, онака. Како што србите во Македонија формираат четничко движење, значи четничкото движење воопшто е формирано од македонските срби, како што андартите, македонските грци,
односно потомците на Александар Македонски во Македонија го формираат андарцкото движење, така бугарски, че македонците кои се под бугарската иерархија го формираат ВМРО. И тоа пишува во првиот статут, статут на или устав на ВМРО, кој го имаат напишено Гоце Делчев и Ѓорче Петров. ВМРО е формирана за да го заштити бугарското население во рамките на Турската империја. И има нешто уште по-радикално. Тоа што го напишале Гоце Делчев и Ѓорче Петров, дека член на ВМРО може да биде само член на бугарската езгархија. Еден тесен период, кој 902 година, дори го минуваат и велат сите можат да бидат, ама веќе е доцна затоа што сите ВМРО го доживуваат како бугарска организација. Е сега, Ванчо Михайлов е наследник на таа традиција, како што и Тодор Александров е наследник, како што и сите други се наследници на целата таа приказна. Е сега, 34-та година, а не, да се вратам на политичкиот концепт. Значи, Ванчо Михайлов, значи, ја продолжува држава во држава. И таа држава во држава, како што предходно Тодор Александров, 23-та година, го убива бугарскиот премиер Стамболиски. А министерот за внатрешни работи и уште два тројца министри. Знаете зашто ги убива? Затоа што подпишуваат Нишки договор со крал, со Александар Караджорджевич, во кој велат ќе го распуштат ВМРО и ќе им дозволат на српските војски да влезат во Бугарија, да се пресметуваат во Пиринска Македонија со Тодор Александров, читите на Тодор Александров. Тодор Александров вели, таков ли ти договор правиш? Завршуваш со кариерата. Истото тоа, цело време во Бугарија има елита која сака да го распушти ВМРО и да рече со Србите сакаме да имаме добри односи. Тие во исто време имаат притисок од Англија, имаат притисок од Франција. Значи, како што денес имаме притисок, и тогаш имали притисоци за разни работи. И сега пази што се случува. Значи, Ванчо Михайлов ја дестабилизира постојано Бугарија, затоа што неговите убиства не се само во Бугарија, туку неговите убиства се и во Софија. Се ти замисли да е тука во Скопје некој достоп да се и него да се прибираат, така него прибира. Да. Тој не убива само македонци. Тој убива еден куп бугарски политичари, а малку некој нешто ќе рече против неговата политичка партија, еден куп членови на земјоделската партија се убиени од Ванчо Михайлов. Па, кај му сега на Каракачанов, еве, да. Јотова, да. Со него наредена и Петков, да го посетат културниот центар кој го носи името Ванчо, значи, Михайлов. Ќе кажам сега како е најинтересниот момент. Најинтересниот момент. 1933 година. Ванчо Михайлов свикува еден голем собир кој се вика собрание собир во Горна Джумаја, во кој ги собира сите представници на ВМРО, ги собира сите председатели на македонските братства и на сите македонски организации што се во Бугарија. Значи, тоа зборува колку е тој моќен, ние велиме тоа е, не знам, периферна личност, комунистите се главни. На тој собир има 23, меѓу 20 и 30 илјади представници кои се елита на македонскиот живот во Бугарија. Недела дена пред тоа, бугарските медиуми пишуваат дека Ванчо Михайлов, пази, таму е негова војската, таму е ВМРО, таа ситуација ја контролира ВМРО. Вели Ванчо Михайлов го собира тој собир голем, и вика најверојатно Пиринска Македонија ќе ја подражи, ќе ја прогласи за независна држава. Тоа се документи, тие ги има. Повеќе од половината на бугарската јавност вели, дајте им нека ја прогласат Пиринска Македонија за независна држава, да ни се мавнат од вратот, доста ги трпивме тие, ги викале тогаш македонствијушчи. Доста ги трпивме тие македонствијушчите. Значи, бугарската политичка јавност навива Ванчо Михайлов да ја прогласи Пиринска Македонија за независна. И сега, кога бугарските политичари велат од кај им се проблемите од Ѓорги Димитров во Пиринска Македонија, не ке да се само од Ѓорги Димитров. Да, и од Ванчо се малку. Да. И од Ванчо се малку. И како дојдовме сега на тоа да нив им е потребна баш таа личност за да... Сега, значи што сакам да кажем? Каква, значи, не знам, ако го земете... Политичката приказна, правно-политичката приказна на Ванчо Михайлов, таа воопшто не се вклопува во бугарскиот наратив за Македонија. Дури е контрпродуктивен.
Меѓутоа, тие се фаќаат за неговото национално самопределување и сметаат дека во овој момент како е доволно, за а ние па бегаме, да. Па ние бегаме од тоа. Еве, сега да речеме, еве, иронизирам. Еве, ние да речеме дека прифаќаме делот на следството на Ванчо Михалов. Па да ги прашаме сега бугарите, ајде вие да направите една комисија да ни кажете зошто после 45-та година меѓу 200 и 300 најважни раководители на ВМРО во Бугарија ги убивте и ги затворивте во затворите. Добро, ти ќе го одговорат тоа не, што ќе го вие. Ќе речат десничари, антикомунисти и како сите. Не, да. Не, не, вака, тие наступни наметнуваат прашање, ајде ова прашање, ајде ова прашање, еве ние едно контра прашање да ни поставиме. Зошто ванчовистите после 45-та година ги убивавте како кучиња и ги затваравте по затворите? Е, јас тоа би го поставил прашање на сите денеска загрижени историчари во Бугарија. Тие тоа го спомнуваат малку срамежливо во контекст на комунистичките репресали. Добро, Ванчо Михајлов во бугарската историја го нема се до крајот на 80-тите, кога малце се обидуваат да го рехабилитираат. Значи, го нема, значи, вака, Борјан, сите етикети против Ванчо Михајлов идат од две места. Од Кралска Југославија, за кој бил смртен непријател, и од Бугарската комунистичка партија. Сите етикети за Ванчо Михајлов, крвожеден, убиец, главорезач, фашист, не знам како. Прво му ги лепи Бугарската комунистичка партија, а Македонската комунистичка партија прави после само копи-пест. Добре, значи, ме прашам сега. Тој е тоа. Тој, Ванчо Михајлов... А ВМРО ДПМН е денеска по еден копи-пест. До 90-та година Ванчо Михајлов е практично прохибиран или означен како негативна личност во така е, македонската и история. Тодор Александр, не, и, во, и Тодор Александр. Значи, вака, Борјан. Во 90-та се и Борјан, и Тодор Александр Пистој. Рехабилитација со вас, со ВМРО ДПМН, вие сте на начело на партијата. Се обидувате да го рехабилитирате. Борјан, значи, никогаш не сме сакале до крај да го рехабилитираме, сме сакале да му дадеме легитимитет во македонската историја. Затоа што јас кога сум растел... Заради идејата за самостојна Македонија. Е, јас кога сум растел, јас кога сум ја градил идеологијата, за мене Ванчо Михајлов бил синоним за самостојна и независна Македонија. И сега, кај е континуитетот на ВМРО ДПМН? Значи, ние, кога прифативме да го крстиме во Кичево 10-ти конгрес, да. Значи, ние прифативме свесно три конгреса на ВМРО ДПМН, на ВМРО, на Ванчо Михајлов. Така, 24-та, 25-та, 28-та и 32-та година. Така. И сега, јас не знам што не име јасно на ВМРО ДПМН денешно. Таа одлука не ни падна од небо. Ние на два или три состанока на извршниот комитет ја дискутиравме. Она што е најинтересно. Добро, сега меѓу ова раководство нема никој од тоа време. Не, има некој. Има некој, да. Има некој. Не знам, Милошовски, некој, Маријан Ѓорчев. Па се не знам кој, ја не можам да се сетам точно кој беше состав во тоа време. Меѓутоа, значи таа одлука не падна од небо. Она што е најинтересно, обично радикалните идеи сум ги давал јас. Таа идеја не е од мене, некој друг ја даде, не можам да се сетам кој ја дал, меѓутоа некој друг ја даде. Јас се прифатив, меѓутоа целиот извршен комитет едногласно тоа го прифати. Бевме свесни дека левицата после ќе не напаѓа. И ние влеговме со тој и бевме напаѓани тогаш. Да. Оној кој памти, ние бевме напаѓани тогаш. Така, жестоко крикуваме. Бевме жестоко нападнати. Да. Тоа време негде се поклопи 100 години од историското ВМРО. Имавме манифестации неколку на кои на трибините, на манифестациите, во брошурите, Ванчо Михајлов го стававме сегде. Конечно, Борјан, денеска има совет на ветерани во ВМРО и слушам таму сега се ветерани тие што влегле 95-та, 96-та, 97-та година. Ето сега... на вас. Да, тие се сега ветераните на ВМРО. А јас ќе ги подсетам денешните ВМРОвци во ВМРО ДПМН, дека првиот совет на ветерани е формиран од ванчовисти, од луѓе кои лежеле затвор за ВМРО како ванчовисти. Значи, во првиот совет на ветерани на ВМРО беа затвореници. Значи, за да бидеш член, си требал да бидеш затвореник. Тоа беше критериум. Тој беше критериум. Имаше некои информираши. Ама информираши кои, очигледно, значи, исто им беше близка таа приказна. Им беше... Имавме еден дури и старешина на Југословенската армија, Чаракчиев, ќе го спомнам затоа што е починат човекот, кој беше старешина на Југословенската армија, а беше огромен бугарофил.
тој се препозна таму со чиновите ванчовистите. А во втората работа. Е сега, она што сакам да го кажам. Ви гарантирам дека денеска наследниците на тие ванчовисти што беа првиот совет на ВМРО, денеска 90% се членови на ВМРО ДПМН и молчат и плукаат по гробовите на нивните родители, дедовци, татковци, само заради некакви лукративни таму причини, ако некој го ставил началник некогаде или директор на некоја фирма или син му е вработен. Добро, е тоа лицемерие не можам да го прифатам. Видете, да вие на почетокот го рехабилитирате Ванчо Михајлов 90-ти години. 2014-та, пред 2014-та, кога е направен музеот за македонската борба, каде што Ванчо Михајлов е поставен во еден негативен контекст, во таа галерија на личности. За потоа во 2014-та да се направи спомен куќата во Штип, кај што е веќе има една друга по да речеме позитивна позиција. Има една конфузија во ВМРО кој само го носи во последните 5 години кога сум го спомнал името на Никола Груевски секогаш било во негативен контекст. Меѓутоа морам да кажам тука дека дури Никола Груевски не се сеќавам дека има кажано некоја изјава против Ванчо Михајлов, дури спомен куќета, па дури и самиот музеј, сметам дека се дел од тој обид за некакво негово легитимирање во македонската ова историја. Морам да прашам и другото, да. Исто така, сакам да кажам, дека во тие книги што ги издаваше во негово време Зоран Ивановски преку архивот на Република Македонија, веќе таму има еден куп ванчовисти на кои ми се објавени книги. Сакам да ме прашам за Антонио Милошевски, кој меѓу другото е председател на Комисијата за надворешна политика, тој беше и портпарол на владата, ако не се лада, на првата, на самиот почеток кога вие станувате премиери. И Милошевски е еден од најистакнатите, јас сеќавам за бројни обвинувања во јавноста, кои беа дури невкусни, кои одеа во разни крајности. Сега, најнаш Антонио Милошевски е некој кој е голем, како кажам, патриот во смисла на одбивање на све што доаѓа од Бугарија. Боријан, значи Антонио Милошевски мислам дека неколку пати сум го коментирал, а и навистина веќе дегутантно да се спомнува неговото име, мислам тоа е го знаат сите тоа во отоние барем тоа што биле младинци во тоа нели ВМРО. Ама не е само Антонио Милошевски, бе Боријан, значи таму има еден куп луѓе кои не знам што да кажам, значи. Не, до неодамна имав еден, мислев дека ми е пријател 30 години, кој што ќе зборуваше, он за Бугарија зборуваше. Сега гледам зборува против Ванчо Михајлов, еден охригенец, многу добро познат име на македонската јавност. Да не спомнувам двајца лековци, еден таму нешто го судат во некој судски процес, еден друг леко исто така неодамна, тој беше малку попознат, беше член на македонскиот парламент. Значи Борен, јас кога сум одел кај тој леко дома, значи, од него, жена му, децата, татко му, мајка му, вујко му, вујна му, до хрчехот таму што го има, како да си во некој бугарско семејство. И сега го слушам пред 2 години, ние сме антички македонци, и јас викам, шо е мене тие луѓе? Не, наистина не знам шо е мене тие луѓе. Сум го слушал 100 пати како си сме ван античките македонци. Да. Е тоа е таа приказна. Не знам што име на луѓето. Вие сте таа е приказната и на Антонија Милошевски. Вие ја почнувате приказката со Бугарија со одмрзнување на тие односи. Значи Борјан, во тоа прво ВМРО на никој не му пречел кој да си, што да си, каков си да си. Ниту па некој сме го форсирале по таа линија, барем ја не сум го форсирала. Имаше една приказна дека доста Димовска се обкружува само со бугрофили и ги форсира. Е, сега распрашајте се кои беа во кругот на доста Димовска. Некои тие имења што денеска се главни фактори во ВМРО ДПМН. Тогаш беше, нели, и кај мене стигале гласови, доста ги форсира луѓето по бугрофилска линија. Значи, јас тоа ниско не сум правил. Значи, е, сега ме подсетивте. Тогаш кога се согласивме Ванчо Михајлов да го ставиме континуитет, Драги Јарсов е првиот човек после Тодор Александров, што го знам дека бил антички македонец. И никој не му пречил на Драги Јарсов во тоа ВМРО наше
да гради кариера, на крајот заврши како потпредседател на Македонското собрание. Пратеник неколку пати, значи тој Драги Јарсов, значи како што беше антички македонец, многу добро се сеќавам и јавно има изјави, беше најжесток фан на Ванчо Михајлов. Е, тоа беше тоа ВМРО за кое јас зборувам, кој ние го градевме и растевме со тоа ВМРО. И на никој не му пречело тоа. Никој не му пречело. Виде, кога зборуваме за има правата на бугарите во Македонија, има дел каде што јасно е дека во времето на комунизмот, луѓето кои се изјаснувале како бугари биле прогонувани за тоа. Но има и една понатаму, да речем, од самостојувањето. Еден дел на тие луѓе кои се чувствуваат бугари, што не е спорно, никој не може за тоа да ги осуди, поготово не во демократска земја, но проблемот и она што навлекува, што создава тензи и антагонизми е обидот на тие луѓе да негираат постоење на македонците. Да, точно е дека има такви луѓе. И ја мислам дека тие се луѓе деструктивни. Да речеме, и тоа е многу интересно, што многу од тие луѓе, да речеме во времето на Никола Груевски... Да, меѓу другото, тоа реално ги отежнува, отежнува решавањето на тоа прашање. Во времето на Никола Груевски, значи, кога беше најжестокиот однос со Бугарија, молча и беа приврзаници на Никола Груевски. Некои од тие личности веќе ги објавија во јавноста. Јас не можам да не кажам еден лик кој денеска е главен портпарол и гледам бугарските медиуми, само него го прашуваат од Македонија. Тоа е господинот Владимир Перев, кој просто значи, не бира зборови во неговата реторика према Македонија. Тој човек, обстирање на процесите. Тој човек 11 години беше поддржуваш на Никола Груевски. Ја не знам ни еден текст кај што он во тие 11 години напиша нешто, може би и прикрајат последната година. Предходно тоа, он беше поддржувач, он мене на улица ми префрлил како сум можел јас да се одделам од Никола Груевски. Е, сега тој, значи, кога Заев почна да ги подобрува односите и кога ги постигнавме најдобрите односи со Бугарија, тој најде да кажува... Тоа е парадоксот. Вие го почнувате, да. Вие 99-та го подпишувате договорот за пријателство и добрососедство. Да, така. Што беше клучно, што го обструираше тој договор, зошто тој договор не ја создаде таа основа за да денеска го неаме ова што го имаме? Борјан, ај сега вака една работа што десно ми ја кажал досега. Знаете кој беше главен мотор на, јас кажав Тере, нели? Да. Доста кажа Тере. Ми да знаете кој беше главен креатор на договор за соработка со Бугарија? Борис Трајковски. Тој беше заменик министер за надворешни работи. И он ја доби таа задача да преговара. И он го... И го правеше тоа со волја. Го правеше тоа со волја. Да, и тоа е првиот председател наш кој го слави заедно со бугарски председател, одбележува некој од значајните историски... Ај сега уште еден исклузивитет. Борис Трајковски имаше некоја семења приказна, трагична. Дедо му, не знам кој е време, заминал за Канада и ја оставил фамилијата во Струмица. Нели, имале некоја комуникација, да. Меѓутоа од фамилијата имаше некоја, како да кажам, фамилиарна обврска, фамилиарен завет, некој од фамилијата диде да го посети, односно гробот, да стави цвеќе на гробот на дедо му. И јас со Борис Трајковски сум бил 7-8 пати за Америка и Канада. Полот тие беа во организација на МПО. Да, ќе сме така за тоа да прашам, да. МПО. Борис Трајковски се јавуваше као МПО за да ги организира средбите кога одев јас таму. И мислам не со МПО да се сретнеме. Тие ни ги отвараа сите врати кој сакаш американски конгресмен, кај секојаш сенатор. Тоа заради тоа одевме. Е сега. Дедо му го најде како член на МПО. И сега што да кажеме понатаму? Значи, не сакам да зборувам. Е сега, се вративме на договорот. Значи, сега тоа ВМРО, ДПМНЕ, кај што сега сум бил премиер, што го потпишал договор за соработка, е дел од традициите на ВМРО, ДПМНЕ или не е дел од традициите на ВМРО? Треба да се расчисти, тоа не е јасно. Зошто тој договор, прашањето ми беше, зошто тој договор не овозможи
нели тој мраз во бугарско-македонските односи се пробие Борјан, за да го немаме денеска ова што го имаме. Борјан, ама тој договор го возможи тоа. Во тој договор, значи нема ни една обврска за Македонија. Има само една обврска да бидеме пријатели со Бугарија. Никаква друга обврска нема. Значи, зошто јас го поставувам прашањето? Зошто ние од тогаш? Што се договоривте тогаш? Како да бидеме пријатели? Абе да бидеме пријатели, да се дружиме, да имаме комуникација и го почнавме тоа. Значи, и негде застана после тоа. Тоа е прашањето. Па прво малку застана во времето на Бранко Црвенковски, Владо Бучковски се обиде да ја врати топката назад. После дојде Никола Груевски и се пресекува мостовите. 11 години Никола Груевски владее. Зошто Никола Груевски? Не ми јасно. Не ми јасно, Борјан. Не знам, треба да ги прашаме нив. Никој тогаш не ги прашаш. Вас, ама никој нив. Вие директно историска... Вие го носите Груевски на власт. Немаше никаква историска комисија. Немаше никакви обврски ова да подпишате, она да подпишате. Требаше само да бидеме пријатели. Требаше да лоцираме некои личности необврзувачки кои не спојуваат, кои ни прават некакви... А такви имаме колку што сакате. Сеја ВМРО го прави договорот, денеска СДС е тој кој се залага за договори, малко е тука... Па тоа е, ама ние имаме тотална идеолошка какафонија во Македонија. Затоа јас велам, денеска, значи, што е ВМРО, кој е ВМРО е денеска тоа? Значи, не можам да ги препознам. Кој е за вас црвената линија кон Бугарија, да ме прашам? Борјан, па еве сега ти да имаме да речеме, имаме многу конкретен предлог. Имаме договор 5+1. Еден проблем се реши, 4 останаа така. Најголемиот проблем е тоа што можам да сватам, е моментот на малцинство. Да се признае бугарско малцинство во Македонија. И сега гледам, ние правиме драма од тоа. Да се внесе во уставот. Па, да се внесе во уставот. Па јас, еве Борјан, јас навистина сметам дека тоа е никаков проблем. И ние измислуваме сами проблеми во Македонија. Ние, кои толку сме докажени во нашата широкост према сите малцинства, и кои реално тој устав во кој јас сум учествувал прави проблем на некој кој не е внесен во уставот. Прво, ние имаме балансер за вработување. Имаш толку македонци, па имаш толку албанци, па да, турци, па влази. Да. Значи, реално прави проблем на некои луѓе. Да. Значи, што е тоа ли е сега проблемот? Еве, имате изјава од министерката дека вели тоа е проблемот. Јас сега, значи не се транспарентни доволно едните и другите. Може би има некои значи, други работи. Како доживувате на пример изјавата на Радев кога на пример имате влада која разговара сериозно за можноста да бидат прифатени влесени во уставот и најнаш излегува Радев и вика македонците се измислица. Во значи, критична една фаза. Апсолутно како негативна, Борјан. Значи прво кога зборуваме за целиот тој проблем. Јас сум 10 пати сум кажал и сум еден од ретките македонски политичари и пред декларацијата на собранието да ја донесат во Бугарија, кој отидев, направив интервју со овој новинарот Иван Крстев, може да го најдете на некој на YouTube, а после пред ветото, па отидов во уште една полуофицијална мисија, дали имаше тогаш на медиумите, кај што таму им кажав, ќе сгрешат многу ако стават вето. Значи, и до ден денеска сум дал 10 изјави за нивни телевизии, кај што им кажувам дека направиле голема грешка. И целиот тој наратив кој почна... Практично после, штетат на тие кои се чувствуваат Бугари во Македонија. Целиот тој наратив, што од тогаш до денеска има и позитивна структура во Бугарија. Ви имате професори, имате интелектуалци. Конечно, така премиерот сега не ли е позитивен према Македонија? Зошто не го искористиме премиерот? Нивниот премиер е максимално позитивен. Тоа има многу сега има проблеми. Зошто не го поддржуваме со нешто? Оно што е јасно што односите Скопје Софија во секоја фаза критична кога постои доближување најнаши од Скопје и од Софија има луѓе кои го обструираат тој процес. Прашањето и тоа имаше Петков имаше изјава дека тоа го Бујар Османи кај нас имаше изјава дека постои ли длабока држава во Софија и во Скопје која Петков даде 10 изјави добри према Македонија. Зошто ние во тој меѓупат не направивме некој чекори? Што чекавме? Која филозофија имаме како надворешна политика? Што сега чекаме у пакет ли? 10 години ни зборуваат за јазикот на омразата во учебниците. Што треба да чекаме комисијата да завраши? Праша ги кои работи ви сметаат во учебниците? Номади, татари, пљачкаши? Нека се соберат за 5 дена нека ги тргнат тие работи. Знам, имаат дел барем од членовите на бугарската комисија имаат доста
агресивен став и една супериорност која е не, значи Борјан, значи Борјан и во однос на нашите Борјан, членови и тоа изјава, кои се многу, значи Борјан, модерно постапува. И таа изјава сум ја дал. Мислам дека целиот проблем во Македонија, во меѓу македонско-бугарските односи, дојде од стилот и начинот кој го наметна бугарскиот дел на мешовитата комисија. Тие не се ни свесни колку македонската страна им попушта и тие остапки што ги прави, колку се големи за Македонија. Тие одат со политика 10-0 да тепаат. И таа политика некој мора да им објасни во Бугарија дека не може да продолжи така. Дека дел од проблемот е бугарскиот дел на мешовитата комисија. И нашето достоинство. Не можете да погазите. Таму имате членови кои во изјави, ајде што негираат историја на македонски нели народ, негираат државност. Тие некои од нив имаат изјави ја сведуваат борбата на македонскиот народ за државноста, за некаква недефинираност. Ако нешто е дефинирано во целата приказна, е тоа битката на Македонија за собствена државност. И некои слични изјави кои едноставно не се дел од таа реална историја за која ти инсистираат. И затоа сметам дека практично они не се свесни каква можност добија после 100 години и едноставно ја упропастуваат. Кога сме кај овој личности, еве Ванчо Михајлов го зборуваме, кои толку контроверзни да еве направија тоа што се случи овие денови, која личност според вас историска може да не поврзе, да биде мост? Многу. Например? Многу. Колку сакате? Значи, кој да спомнаме? Еве сега да речеме. Еве Војден Чернодрвски. Значи, ние велиме Војден Чернодрвски е основач на македонскиот театар. Океј, така е. Војден Чернодрвски е основач на македонскиот театар. Меѓутоа, Војден Чернодрвски освен на 17 години кога е напушта Македонија, 18, цел живот до 53-та кога умира си живее во Софија. Сите активности на Војден Чернодрвски се во Бугарија, во Софија, значи идејата за помош на Македонија, за желбата на Македонија, еве да речеме една културна личност. Меѓутоа, секоја личност може да не поврзе. Конченично, браќата Миладиновци, така? Но, имено, проблемот е што Бугарската комисија не го прифаќа тоа да споделиме, односно, еве, Гоце Делчев е важен за нас, затоа што се бори за автономна епта, но они инсистираат дека тој мора да биде целосно бугарски. Се сложувам дека има таква линија и јас исто таа сметам дека е негативна линија и јас не можам да прифатам такво нешто. Знаете, сега како да кажам, мислам дека има таму премногу екстремни луѓе кои не се свесни колку практично ја упропастуваат својата шанса. Дали е тоа, пред малку спомнавте, лукративни мотиви? Борен, дали се лукративни дневно политички интереси? Не, или има, мислам, да речеме, и ете замешателство поголемо, Борен, кое произлегува некои геополитички конставации? Вие спомнавте двабока држава. Гледате, вие, значи, пазите сега, во последно време, што забележувам. Дел од тие луѓе кои го измислија проблемот од Бугарија, сега најновиот проблем после ветото со Македонија, се префрлаат на темата, викаат не треба да ја пуштиме Македонија затоа што руското влијание во Македонија, од Македонија ќе го пуштиме во Европа. Има така едно пече сиви од бугарски политичари и историчари. Сега Борјан, ти да го кажеш во Македонија да кажеш има српско влијание, нема многу да сгрешиш и ја тоа сум докажал 100 пати. Да. Ама да кажеш дека во Македонија има руско влијание, навистина, сега, вака, е вака да фрлиш само еден дневен преглед на портали у Македонија и на изјави во Македонија за кризата сега со Украина. Добро, влегува преку Србија. Да, нешто преку Србија влегува, ама не и толку. И во Бугарија, веднаш ќе направиш разлика каква е разликата на руското влијание во Македонија и во Бугарија за кризата во Украина. Меѓутоа, сега, значи тоа што зборува, колку тие не ја познаваат Македонија. Дерусификацијата на Македонија има направено Тито уште во ранените 50-ти години. Со информирање, да, добро. Сите тие што зборувале добро за Русија завршиле на голи оток. Јас знам татко ми кога требаше нешто да каже за Русија, секогаш ме предупредуваше внимателно. Внимателно, така. Значи,
таа дерузификација кај нас многу одамна е завршена. А сите ние се сеќаваме прашање дали сме гледале три руски филмови партизански и дали освен Очи черни, ја не знам друга песна. Добре, дали имаше очигледни обиди да се обструира преспанскиот договор. Не, сега зборувам за за нашето историско минуто. Русификацијата се врати преку Србија после бомбардирањето на Косово, прво се врати во Русија, во Србија, па дел од нашите србомани го прифатија тоа русифицирањето. Видов, тоа е многу мало, тоа е незабележително. И сега ти Македонија да ја обвиниш дека ако влезе во Европската унија ја правиш тројански кон на Русија, мислам, е прво злобно, некоректно и нечесно. Нема таква работа. Да не прашам нешто кога се навраќате на на таа историја. Тие се тие длабоки држави. За кое? За ВМРО историско. Албанофобијата е туѓа работа, односно не е нешто што е иманентно баш. Да. Да. Се разбира, претпоставувам имало во тој фолклор се и се што. Но на голема врата таа доаѓа со ВМРО-ДПМН. Предходно во комунизмот, крајот 80-те години под влијание на Милошевиќ, што вие го преземате, што е многу чудно. Да, Борјан, јас тоа мислам сум го анализирал и сум го кажал. Значи, вака, сите ние во последните тие години 4-5, пред распадот на Југославија, живеевме од речникот на Милошевиќ, нели, со тоа албанофилство што го спроведуваше. Нашите тука елити, сакаш некеш, го преземаа тој дел и кулминација беше сега не се сеќавам 88 година кога го сменија македонскиот устав каде што албанскиот јазикот официјален јазик ги земаа правата што ги има некои права што ги има некој не ги користија никош меѓутоа за беа запишани во уставот целата таа приказна значи не можеше да не влие. Јас бев свесен до негде во целата таа во таа основа меѓутоа вие, ако го видите, мојот говор на основачкото собрание и сите први основачки собранија што ги правевме во Македонија, нигде јас немам напад врз албанците. Немам, јас зборувам, Југославија треба да се распадне. Обидувам да ве прашам, како дојде, кој го донесе? И после, дали е тоа полека, едно по едно, или дојде и така, тоа е, мислам, се случи. Значи, и околу вие контроверзи... Имаме дел од таа вина во тој период. Контроверзи во ВМРО околу историјата, сега уште нешто ве прашам. Една од темите во оваа историска комисија е цар Самуил. И јас паметам еден дуел кој јас го водев на А2 тогаш телевизија, вие бевте мој гостин и Паско Кузман. Тоа е некаде во 2008 година кога почнува антиквизацијата. И тема беше антиквизацијата. А Паско беше директор на некоја институција. И беше директор на една од институциите. Да, владин човек и така натаму. И така беше дојден во таа емисија. Вие бевте тогаш веќе во конфликт со тоа раководство. Да, јас барав некој со кој ги се имам дуел за антиквизацијата. Да, и тогаш се разговара меѓу другото за цар Самуил и Паско Кузман вели цар Самуил е бугарин. Не, вака. Јас му викам вака, добро, Паско, ти како што ја тераш работата, ако Василиј II е наш македонец, тогаш цар Самуил што е? И он вика, па бугарин. Да, сегам, тој запис постои на YouTube и многу гледа. Не, прашањето ми е, зошто во ВМРО ДПМН не може се врзе една линија издржана која има некаков... Не знам. Некаква доследност, континуитет и така натам. Што во СДС можете да ги видите за вака и така, но имаат една линија која ја држат от таа левичарска. Колку се левичарска, тоа е друга прашање, но ја држат таа левичарска линија. И тој однос кон историјата, да речеме, толкувањето на нештата. Во ВМРО ДПМН тоа е постојано во едно успони и падови. Да. Сега добро ме подсети на тој момент. Борјан, не само Паско. Десетина имаш од тие античари, а јас сум ги слушал и во Канада, и во Австралија, и во Америка, кои зборуваа дека ние треба да се откажеме од цар Самуил, затоа што он бил бугарски цар, цар на Бугарија, и треба да си го земеме Василиј II, затоа што тој бил нели, од македонска династија. Тој е македонец, што приказна та. А јас ќе те подсетам на уште една постара приказна. Овој лидер од Назра, Джони, како се викаше, Джони Штулиси беше така. Да. Тој имаше едно интервју 87-88 година во Млад Борец. И тоа сум го запамтил и тоа ми беше можеби еден од првите удари.
Тоа има едно интервју ма Влад Борец, ја го читам и вели, абе вие, вика, сега македонците, на кои сте наследници, вика? На, вика, на, македонец, на македонскиот цар, вика, Василиј II, или на бугарскиот цар, цар Самуил? Пази, тоа е пред 30 и некоја година. Е, сега Џони Штулич, еден пејач на Азра, некои работи му биле појасни, ние до ден денеска, еве и на Паско некои работи му биле јасни, како член на ВМРО, а ние нешто, некои работи, не знам, Боријан. Верувате ли дека ќе се надмине овој спор се наскоро? Бидејќи настана еден обш хаос, ако можам да кажам, кај што веќе е тешко да се предвиди било што. Да, веќе не знаеш што е како е. Зошто не се конкретизираме на една многу јасна ситуација? Имаме еден договор 5+1. Најтежок дел од таа приказна е малцинството. Што е проблемот да го решиме? Сега, владата вели, проблем е затоа што ВМРО ДПМ нема... Мислам дека најтежок дел, ако можам вака да видам од страна, тоа што Бугарија не сака никакво признание да одаде на оние луѓе во Бугарија, колку и да се, го знаеме дека се, се чувствуваат како македонци, и тоа е нивно легитимно. Борјан, значи, го знаеме тој проблем. Значи, сите наши договори, што сме ги подпишале до сега, биле на отстапка на Македонија. И со албанците, рамковниот договор, и со грците да не зборуваме, и со се. Ова е нешто што можем да го наречам најмала отстапка. А значи, што до сега Македонија треба да ја направи. Тоа е, мислам, не знам, значи, што не е јасно. Второ, у целата таа приказна, ја сега не знам што име на луѓето. Ако кажеме дека има малцинство бугарско, нели е тоа индиректно признание на тие што сака да се чувствуваат македонска нација, си се чувствувал да, и имаш една, едни, имаш едни. Правна законска дистинкција меѓу тоа, тоа закон... Бугарија. Тука нема Македонија. Декларација, ама имаш формална ситуација. Овој сака да се чувствува македонец, овој сака да се чувствува бугарин. Борјан, значи, ова е што, не, што Бугарија не ја разбира Македонија. Они сега се фатија за пописот, вели зашто има толку вика малку македонци, ова бугари во пописот во Македонија. Борјан, 95% од македонците кои знаат бугарската историја и се чувствуваат блиски со бугарскиот народ, а јас ги знам лично, се запишале како македонци. Зошто? Затоа што тие се чувствуваат како македонци. Тоа е исто како сега еден македонски бугарофил да треба да навива меѓу Македонија и Бугарија во фудбал, ќе навива за Македонија, освен тие 10 души околу Владимир Перев, што го спомнав. Да. Ја мислам дека повеќе од 10 души нема да навиваат за Бугарија во Македонија. Сите ќе навиваат за Македонија. Затоа што името македонско е големо и тоа не може во Бугарија да го разберат и не може човек да им го објасни. А тие со својата политика, тие луѓе, ги иритираат. Не, не, сакам тука ве прашам нешто. Видете, овој попис, Борјан, сте се попишали. Инаку, овој Борјан, попис се одржува во една претпоставена демократска, инаку, никој инаку, не им бранил. Да. Борјан, на прашањето, има ли луѓе во Македонија што се чувствуваат за бугари? Сигурно има. Има ли луѓе што не смеат да се објават како бугари? Тоа сакам да има ли луѓе кои мислат дека имаме обшта историја со Македонија? Значи, ако седнам да ви зборувам, 4 саата нема да биде доволно лични имиња и призимиња кои без јас да ги прашам ништо, ми доаѓале и ми зборувале. Знаеш колку писатели има со истата таа приказна? Значи, многу нив не се чувствуваат за бугари. Меѓутоа, велат, абе, доста со тие фалсификати што не ги нудите во македонската историја. Едноставно, луѓето сакаат да зборуваат вистински работи, она што го гледаат во книгите. Прашањето ми е, вие лично сами се одваживте и кажавте дека се чувствувате бугари? Не, јас се чувствувам македонец, Борјан. Добро, но... Јас се чувствувам македонец, окей, кој смета дека општата историја со Бугарија е реалност. Добро, тие што се чувствуваат бугари, сега на попишот спадна многу малце. Прашање ми е, дали е тоа повторно страф некој? Кај некој бидете, има страф. Имате една демократска атмосфера, не можете таа да ја... Борјан, тоа е тоа. Еве ќе ти кажам два примера. Знаеш ли дека 90% од бугарите кои се дојдени од Димитровград и од Босилеград, кои од таму дошле како бугари во Македонија, Србија им дозволила таму, значи во Димитровград и во Босилеград, можат да се декларираат за бугари. Да. Од таму дошле во Бугарија,
Денес во Македонија не смеат да се декларираат како бугари. Ние овој попис не смеа. Има такви луѓе. А најше најинтересно. Травма или не, или травма. Застрашени травма, се сега. Прво некој е женет со Македони, па македонка, треба да ја објаснува на жената, треба да објаснува на детето, треба да му објаснува на комшијата. А најинтересно, знаеш што е? 90% тие се во ВМРО-ДПМНЕ. И мазохистички седат таму. Сите познати лидери на бугарите од Димитровград и Босилевград се членови на ВМРО-ДПМНЕ. Ега тоа ти го гарантирам. И мазохистички седат. Како и 90%. Тоа е прашање на личен интегритет, за кој да, не може, да биде, така. За кој не може да. Да биде крива държавата. Точно, точно така. Тоа е веќе, од веќе никој не го затвара во Македонија. Именно, тоа сакам, никој не го тепа. Значи е прашање на личен интегритет. И 90%. Од оние чии родители биле вамаровци затварани и малтретирани, исто така се во ВМРО-ДПМНЕ, и мазохистички ја следат политиката на ВМРО-ДПМНЕ. Добро, тоа е... И 90%... Се обидуваме, она што е важно е дека сите треба се чувствуваат слободни. И 90% од оние кои во моје време ми кажувале за општата историја со Бугарија, исто се во ВМРО-ДПМНЕ. Сте ги контактирали? Сте ги контактирали некој од нив? Па бегаат, кој ќе ме видат на улица, бегаат. Да. Господин Георгиевски, ви благодарам за овој разговор, со вас се секогаш интересно да се разговара. Поживани гледачи, тоа беше Љупчо Георгиевски, ви благодарам за вниманието и догледање.